Загриженоста на земјоделците околу пролетната сејдба, која во еден дел е доведена во прашање поради долготрајниот сушен период и немањето доволно вода, беше причина денеска наша екипа да помине низ полињата во Оризарско и Чешиновско со цел на терен да ги регистрира актуелните состојби. Иако во Кочани е пазарен ден, можеше да се забележи зголемено присуство на земјоделци и механизација во нивите, ангажирани околу подготовките за сејдбената кампања. Без оглед дали ќе се исплати или не, производителите велат дека мора да се посеат нивите, бидејќи земјата не е виновна за проблемите и греото е да се остави напуштена и необработена. Освен тоа, присутна е загриженост и поради ограничените количини вода во акумулациите и во реките, па во неизвестност се доведува и наводнителната сезона. Она е добра, само нема вода. Тоа е проблем. Нема. Наши се горе. Тоа водостопанство знае, ама нема вода. Во Чешиновско-Блишевскиот атар веќе се најавува одбивање на поедини полиња, бидејќи се поизвестно е дека вода за наводнување ќе нема доволно. Ше ако падне дожд, ќе се сеат, ако не тие преку джедето полиња се одбиват. Тоа у Чифлико исклучило Андреја, Опали, Халимбек, вода немаме, одбиват се због малку бранат и мало и ќе чекаме до 10 мај, ако има дождови, ќе се пушти това поле, ако не одбива се. А само нашето село, едно 5 малко е место од система. Се смени од брегалните. Па од 20 април, ама сега ќе биде од 1 мај, поради времето. Највеќе 25 април пуштија Чешиново, Чифлик, тука е јазо. И за мај се пунија нивите, ама сега късно ќе биде, по да се искористи водата. Доколку во првата половина на април не се случи значително подобрување на хидролошката состојба во регионот, може да се очекува одредени полиња да бидат преориентирани од ориз во други култури кои не бараат големи количини вода за наводнување. Впрочем, тоа се погласно го бараат земјоделците кои се разочарани од блокираниот откуп и ниските цени на арпата и белиот ориз. Истравуваат без доволно вода да не дојде до прекид на наводнувањето и сушење на посевите.